Kako desert za vaše to utrešno meni, vi predlagame da podgotvite podgorički kolač. Za podgotovka na ovaj desert potrebni vi se sljednjive proizvodi. 8 jajca. Za pandišpan 8 lažici šećer, 3 lažici brašno, 1 prašak za pečivo, 150 grama suvi smokvi, 150 grama urni bez semki, 150 grama sečkani orevi. Za fil 250 grama margarin, 250 grama šećer poprav, 8 lažici šećer. Za preliv 200 grama čokolada za gotvenje, 5 lažici masla za jadenje. Potrebno to vreme za podgotovka na ovoj desert je 90 minuti, ne smetajte go vreme to za ladenje. Počuvame so podgotovka na pandišpanut, smokvite sitno i sečkame. I urmite sitno i sečkame. Jajcata gi kršime, gi delime belkite od žolčkite. So mikser gi matime belkite. Go dodavame šećerov. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот ги додаваме парчињата смокви и урни. Потоа ги додаваме оревите, прашокот за печиво и брашното. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Ја ставаме смесата во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 25 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Шеќерот го додаваме во садот со жолчките. Матиме со миксер додека не се растопи. Во длабок сад го ставаме маргаринот. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксерот додека маргаринот не стане пенест. Потоа во садот ги додаваме изматените жолчки. Матиме со миксер додека филот не се соедини. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Го вадиме пандишпанот од тавата. Му ја отстрануваме хартијата. Врз пандишпанот го нанесуваме филот. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Го додаваме маслото за јадење. Мешаме со лажица. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Го премачкуваме колачот со чоколадниот прелив. Врз преливот ги наросуваме шеќерните трошки. Откако колачот ќе се излади и ќе се стегне, го сечеме на правоаголни парчиња. Парчињата подгорички колач ги редиме на чинија за сервирање.
Za podgotovke na ovaj desert nam ni bea potrebni 90 minuti. S ovoj desert vi predlagame da se napijete kvalitetno suvo belo vino od sortata na grozje Chardonnay, so aroma na obašje i sladnika vkus. Se služi na temperatura od 10 do 12 stepeni. Na kraj, napijte se Filđan toplo i vkusno makedonsko crno kafe. Na zdravije!